Нашата иницијатива и проект за заокружување на гасификацијата во цела Македонија конечно ја натера владата, барем за момент, да помисли на енергетиката. Иако подпишувањето на меморандум за разбирање се уште е само декларативна заложба, а и не е прв пат, ние го поздравуваме. Очекуваме дека владата по 6 години владење ќе успее да изгради барем 1 метар плюс на гасоводната мрежа која наследи од владата на Социјалдемократскиот сојуз и ќе има барем еден нов секундарен приклучок. Експертската јавност знае дека ваков или сличен меморандум за разбирање истиот Ставревски потпиши пред 2 години во Русија, но и покрај тоа ниту едно метро гасна цевка не беше поставено. Врз основа на меморандумот и изјавите на владините министри остануваат дилемите. Дали вистинската намера на овој договор е можеби некој рок на важност за затварање на клиринчкиот долг? Упадот во Законот за експроприација, во делот на ГАМА, а особено во делот на секундарните гасоводни мрежи кои се во управување на општините. Без да не навлегуваме во причините, зошто првиот меморандум неуспешно заврши и што е разликата помеѓу првиот и овај меморандум од пред некој ден, сакаме уште еднаш да ја увериме власта дека ги следиме сите идни чекори и нема да дозволиме гасификацијата да остане на уште една фотосесија.